Издание на улица Македонија. Денеска на моје огромно задоволство во улица Македонија е еден мој драг пријател, мој драг колега со кој што многу одамна имавме и заеднички дует, но тоа беше на почетокот на нашите кариери. Иако тој почна многу порано од мене, пред 24 години, со само 15 години за прв пат зачекори на македонската естрада и долго време работеше на својот статус на неа. 2010 година не представуваше на песната за Евровизија, а мислам според мене и според многумина, еден од најдобрите гласови кои што некогаш Македонија ги створила. Да не должам на почеток. Уживајте во вунсерискиот глас на Ѓоко Таневски. But life still goes on. I can't get used to living it out, living it out, living it out. You by my side. I don't wanna live alone. God knows, got to make it on my own. Oh, baby, can't you see? Ѓоко Таневски, Џуле, сега ќе ми се придружиш навака. Ајде. Добро дојде. Како си? А, си беше джентлмен од времето. Така. Вие охријаните, џабе зборат за вас вакви, такви, онакви. Такви сме. Какви сте? Најдобри демек? Најдобри. Најубави што ви рекле. Така, Охрид викаме. Доаѓаш директно од Охрид? Да. Специјално. Не си повеќе во Скопје, што поголемиот дел од обврските, повеќе си во Охрид? Не, неделно еднаш сигурно доаѓам во Скопје, ага. Да се враќам, така да не ми е проблем, значи 2 сата
Да. Да прават проблем пат. Ја имам впечаток дека Охридјаните секогаш си се за својот Охрид и многу ретко од Охрид се селат во Скопје, така е? Не си во право. Не сум во право? Охрид е најиселен град моментално во држава. Добро. Ама пак секогаш си се враќаат редовно на во своето место. Не, си го сакаат Охрид, пошто мислам дека и гроот од Македонија го го ужива во Охрид, го сака Охрид. Убав град е се, што да правим. Така е. Ама луѓето што се внатре. Да, ова го кажа ти, значи не го кажав јас. Игор Джамбазов, по една прилика, ова свати ме на шега, значи не мислам ништо лошо. Све сваќам на шега. Слушай, за Охридјани морам да го кажам. Вика Игор Джамбазов, знаеш како сакаат Охридјани? Ако може, вика, да остража да дојдеме да ги оставиме париве и да не влегуваме во Охрид. Така? Добро, не е баш така, но... Е, се шегувам, се шегувам. Шеги. Охрид е нашиот писар и со него се гордееме без разлика да... Секој мислам дека град во Македонија си има свој менталитет, така да... Така. Ние македонците сме малци подложни на само критика. Тоа, секој на своја кожа го има осетен, мислам. Да, особено оние кои што се занимаваат со јавна професија. Да, да. Чуле, спомнав на почетокот дека 24 години се бавиш со оваа работа. Па 24 години пеам, усвари. Пред 24 години почнав да учам да пеам, иначе професионално, првпат излегов на Макфест 96-та година. 96. Значи 20 години. Тоа е многу време. Да. Како почна? Јубилејна 20-та година ми е најстрада. Аха. Како почна? Се сеќаваш, тоа беа нака спонтано влезе во нокните свирки или тоа беше нешто? Па 92-та година се запишав средно да учам во Кавадарци, средно Шумарско. Таму живе во интернат првата година или во интернат се случуваат свирки, забави по соби, така да забави по соби, добро. Обавезно има гитара. Значи, обавезно некој знае да свири гитара и тоа е главен, значи фрајер. Така да во тој не те прашав, знаеш да свириш гитара? Не научи, знам понешто да свирам, знаеш, не знам. Знаеш по не сум за на сцена со гитара. Така да тој случај беше Роберт Пирнер, мислам дека се сеќаваш на него. А, да, имаш еден да. Човек од естрада кој што да, имаше една песна, нешто со гитара. Имаш, да. Има повеќе песни. Сега живе во Нови Сад, така да со него случајно така почнав да подпевнувам. Значи, не знаев да пеам, ја научив да пеам, ствари. Сакаш да ми кажеш дека талентот си го откри на 15 години? Па талентот може би си постоел, ама ја открив дека знам да пеам, ствари можам да научам да пеам, баш тогаш. Што пеевте на почетокот? Тоа беше ја музика? Па не, и странски песни, све беевме. Значи, со него почнавме по аматерски фестивали во Кавадарци да свириме, добивавме први места, интересно беше и после 93-та година, крајот, почеток на 94-та, го формиравме бендот Алегро, со кој што свирев едно 15 години заедно. Е, сега една мала дигресија на муабетов, дали може да го видиме настапот со Алегро 97-ма година? 96-та. Може би 7-ма на Скопски. Джоле. Да. Не знам дали се сеќаваат. Имав, значи, имаш 50 кила. Кога отидов војска на регрутација, имав 52 кила, а тука е измеѓу, значи тука е во војска уствари. Тука уште бетер ослабе? Не, тука имав некој кило две повеќе. Ајде да чуеме. Ова е 97-ма на Скопски фестивал. Да. Не личиш на себе? Па, да. Младост. Други туку само тебе знај. Да сакаш и да видиш. Ова беше втор фестивалски настап? Втор мој, да. 96-та Макфест, 97-та ова. Да сакаш и да видиш. Гласот е исти? Не има многу промени, а? Како? Гласот. Гласот е исти, да. Интерпретацијата е таа. Ето и момците од Алегро бенд со кои свири. А тоа се момците од Алегро? Джуле, се присети на настапов. Да, го неам овој настап гледан многу години. Тоа значеше за тебе пеење на Скопски фестивал, на Макфест. Предпоставам дека кога си бил дете, тоа си го гледал некако оддалечено. Тогаш веќе имавме доста свирки позади нас и тоа баш аматерски свирки со едно мало појачалце и импровизирана миксета, дури не се ни сеќавам која формација беше.
така да новите свирки им беа секој невие тогаш. И ова беше едно плюс искуство, нели, кажавме, 2006-та бев на Макфест, каде што за малку и да не ме пуштија да пеам, во ствари, затоа што на снимката изгледаше тоа, да не се фалам се, стварно добро звучеше песната, дали ќе може дечко да го испее ово живо. Аха, толку добро звучеше на снимка? Добро, да, добро звучеше. Задоволен премногу како ја отпев таа песна и дака за малце може би немаше да настапуваме, но настапувавме. Немав, сега повеќе треба имам на настап на фестивалот колку тогаш, искрено. Тогаш не знаеше што ти се случува? Па да, тоа беше едноставно онака како излегуваме, пееме, пееме. Не знаеше што значи естрада, новинари, критики. Да, многу порелаксирано беше во сега значи. Сега кога ќе излезам и трнат рацеве, дали го памтам текстот, дали го заборавам и така. Имаш некој од фамилија кај тебе што пеел? Татко, мајка, баба, дедо? Татко ми покоен знаеше да, мислам, тој ги водеше сите семејни веселби. Порано многу се пееше, сега многу помалце се пее. Порано не можеше да помине семејна веселба без песна. И татко ми беше тој што... Што пеете? Староградски стари песни. Тие охридските? Секакви. Стари македонски песни. Секаваш на нешто од тој период? Па ги издигнало Криво Крувче, му беше умилена на мојот дедо. Така да, татко ми ги сакаше доста песни за Ѓорѓија Сугаре, например, и ги пееше тие песни. Интересни, интересни случаи. Убаво беше, убава атмосфера. Крвта си пак не е вода. Да, и мајка ми пее убаво исто. Добро. Влезе на естрадата 96-97, беше свесен во што влегуваш? Те спремни некој за естрада? Едноставно само тоа... Како изгледаше 96-97? Дознав дека тоа го сакам, јас и тоа сакам да го работам во мојот живот. Така да на тоа остана. Како изгледаше? Многу порелаксирано, па ќе кажам, многу поубаво, многу поголеми журки, поубави журки, непреспиени ноќи, се да не напишеме текст за песна. Ама буквално бевме млади и неуморни, значи по 2 до 3 дена не можеме да не спиеме. Мислеше на парите во тој момент, колку пари ќе заработам, што ќе правам? Не. Имаше доволно пари. Еве си од тој период, Джоле. Да, ова е од Макфест, да. Имаше доволно пари и мислам дека парите многу повеќе вредаа во тој период. Значи беше доста поевтино, така да... Не знам, споредо, ако направам сега, ако земеш 250 евра плата, можеш за 3 дена да ја потрошиш, а тоа што земеш 250 евра плата, ти беа доволни за 3 месеци. Многу повеќе работи се купуваа за тие пари. Да, значи повеќе вредеше парата. Така да, имаше нон-стоп свирки, имавме многу пари во нас и многу и трошев. Се сеќаваш кога прв пат отиде на настап со бенд на свирка? Официјално? Официјално со бенд прв пат настапи во Кавадарци, не знам. А прв хонорар? Да, кога отиде на настапи и зема знам, првите пари. Првите хонорари ни беа пијачки. Аха. Значи на тоа се сеќавам. Добро, колку пијачки заработи првиот. Крајот на 93-та година, мислам, пијачките не се броја, ама тоа беше хонорарот, значи пиеме. И така, многу интересно. А првите пари искрено не знам кога ги зедов и не беа сигурно биле нешто некоја символична сума. Но почна играта, почна целата приказка. Се сеќаваш кога дојде прв пат во Скопје? Заради работа или може би заради свирка? Прв пат во Скопје дојдов... Сега не се сеќавам како малце, ако ти кажам второ одделение, дека сме беле во Зоолошка градина и из Македонија. Да функционираш, да работиш. Прво дојдов во Македонска телевизија, најверојатно после настапот на Макфест. И се сеќавам, тоаш беше голем успех да дојдеш во македонска телевизија, да земеш хонорар од 1200 денари за патарина и трошоци. Значи, тоа беше... Тоа беше успех. Успех, хонорар беше тоа. Македонска телевизија даваше тоаш пари. И така, тоа ми беше доаѓањето прво во Скопје, мислам. Професионално. А после тоа следа свирки и такви работи. Со чија музика растеше, Джоле? Кои ти беа, еве, може би знам дека сакаш повеќе. Јас имам постари браќа и сестра, значи моите браќа слушаа на времето Джо Кокер, Дайер Стрейтс и таква музика од тоа време. Така да јас бев навлечен на таа музика. Се восхитуваше на некој од македонска естрада во тоа време.
некога, предпоставам си бил тинеджер. Не знам, не, искрено не слушав македонска музика, за жал, и ни ју музика не, не слушав, само странска, слушав Лед Сепелин, слушав Дженис Джоплин, слушав Елвис Присли. Имаше покуша и да слушам пред заспивање и некоја класика, така да слушав доста музика, како мала, сега на жал, за жал не слушам, повеќе гледам. Сега гледаш Бумеранг или ова детски канали. Тоа, да, тоа, последни веселомо се. Заради киркките. Да, да. Некој од киркичките наследи талент од тебе? Па и двете, мислам, имаат смисол, имаат интонацијски се точни. Аха. Нема да ги, значи, да ги форсирам да бидат, да сакам да ја сакаат музиката и сакам да свират инструмент. Што ми е многу побитно, што ете јас го имам тој хендикеп, не свирам инструмент, сакам барем тие да свират, прошу инструмент е богатство. Како може от 24 години кариера да не имам научи? Дома и пијанова, значи клавинова, у ствари, гитара и так, армоник имав на времето, сега неам. Така да ќе инсистирам да свират, барем некој инструмент. И спорт, исто така. Криво ти е што можеме не се запиша на музичка академија, па некако да се насочиш комплетно, професионално? Не, не ми е криво од една причина, затоа што јас осознав дека можам да пеам кога заминав во средно музичко, средно, ете, музичко, средно шумарско во Кавадарци и таму почнав јас како што го направивме во АБЕТ, така да не сум размислувал дали би било поинаку јас ако сум се запишал на музичка академија, уствари на средно музичко па музичка академија. А после тоа немав основа за музичка академија, нели треба и средно да имаш за малку нижо музичко. Така да немам размислувано што би било кога би било. Добро. Од секогаш си ми оставил впечаток дека си човек кој што не се оптоварува со она што се случува околу тебе, имаш скромна природа. Се уште сум таков. Се уште си таков, више касно ти е да се менуваш. Нема менување, до крај. Имаше моменти кога се разочаруваше од естрадни случувања, од твојата работа? Не, јас секогаш сум ја гледам кривицата во мене. Да, самокритичен си многу? Самокритичен, значи секогаш во мене ја гледам грешката, така да никого не кривам за тоа што сум можел да го направам и тоа што може би допрво можам да го направам. Така да се е до личност. Си му се налутил никогаш на никого да страдал? Не. Не? Не, никога. Ти се налутила на тебе, ти замерат? Не знам. Мене лично никој не ми кажала, може би се налутила, не знам. Порано кога имавме вистинска естрада и кога имаше вистински естрадни случувања, секогаш пејачите беа на пик, нели, имаше многу трачеви, имаше жолта штампа, сега веќе и тоа го немаме затоа што и нема за што да се пишува. Секогаш беше на страна од тие случувања. Тоа беше твоја желба да не сакаш да се експонираш по секоја цена? Не сум таква природа, значи мојот карактер не е од таква природа да се експонирам заради тоа што ќе добијам јас од ако се експонирам или ако направам некоја глупост за дека ќе има добар или лош фидбек. Значи не размислувам на тоа, едноставно сакам да уживам во тоа што го правам и искрено ја уживам секогаш. Што и да се дешава, кога ќе фатам микрофон во рака, се ми е, значи, позади мене. Свирката е битна, луѓето битно да се задоволни и ме полни енергијата од луѓето што ми ја предаваат на свирките. Значи тоа ми е битно во животот и семејството нормално. Многу од нашите гледачи и публиката може би не ја сваќаат професијата пејач во вистинска смисла на зборот, повеќето луѓето мислат дека тоа се, нели, се работи пред се заради оној финансиски фидбек, но јас исто како човек од естрадава можам да кажам дека она за кое што првенствено работат пејачите, тоа за кое што зборуваш, музиката, да. Фидбекот, енергијата која што ни се купува со ниту едни пари. Не знам дали знаете многу од луѓето дека си моторџија. Па да, возам мотор, да. Е, дали сега по некое правило тие што сакаат рок н рол мора да возат мотор или пак тие што возат мотор мора да слушаат рок? Ја сакам све. Е, ја сакам ти сакаш се, ама не сакаш се во живо да отпееш сега. Јас во кафана сакам да слушам кафанска музика, во диско сакам да слушам диско музика. Е, добро бе во кафана, на пример која песна? Во рок клуб сакам да слушам рок н рол музика. Кога си веќе кај кафани, ве, пошто ние се обработуваме теми од поетскиот живот во Скопје, нели, на улица Македонија, која песна ја нарачуваш во кафана? Да речеме. Прва ми е... Да, морам да земам нешто. Добро. Која ти е прва? Македонска, не знам. Македонска? Ангелина. Од Перо Христов. Кјоко, бе ти дека ќе пее нешто за... Ето ти сега.
Ова не ми го кажа, ама ајде. Епа, како ќе те фатам неспремен? Значи може прво живели за... Добре, добре да ден улица Македонија. Добре, најдов. И за убавата песна. Ке си викнам чалги, ке го сотрам се то вино. Ако моја не си ти, ке си умрам ангелино. Добро, добро, благодариме и ова е нешто, успеавме да го извлечеме од тебе. Многу во пееш фолк музика, многу во пееш она што се вика права традиционална македонска музика. Фала многу. Размислуваше некогаш дека може би треба да кокетираш со тој правец? Имало периоди, да. Имало периоди на, како да кажам, на некое разочарување од тоа што го работи. Што се вика забавна музика? Што се вика забавна музика, но не се предадов. Имав некои изјавувања дека може би ќе се префалам во народна музика, ама сега тоа ќе го оставам малце на страна, така да правевме муавет преска дека Охрид заживува на моја огромно задоволство со поп-рок музика. Значи, до пред некое време се слушаше како сегде, значи турбо фолк во секоја втора, дали кафиш, дали кафана, но сега е тоа стагнирано и има доста бендови што работат од Охрид и што свират поп-рок музика, значи популярна музика, не мора да е рок, значи може да биде и поп. И во претежно, можам да кажам, сите локали што добро работат се свири поп-рок музика. И бендови функционираат, значи не само синтесајзер со пејач со така, значи бенд цел. Така да Охрид заживува рок-н-рол. Мислиш дека ние сепак треба да се ја негуваме она зборува македонска традиционална песна? Затоа што сме македонци, не можеме дека да избегнеме од тој момент. Нормално дека треба, да. Јас не викам дека никогаш нема да се префрлам од таа бранша, но сега за сега нема да се случи тоа. И како што кажав, сакам да слушам све. Сакам во кафана. Кој е? Кафанска музика во други вет, значи тоа се мешаше до сега. Кој го имаш во кола? Фолк. Имаш некоја CD во кола Немам. Што си го слушаш? Не. Немам фолк музика. Добро, кога слушаш освен во кафана, валјда? Кога се собираме во приватни амбиенти, значи на приватни забави, собиранки, знаеме да пуштиме, си имаме тие нели модерни работи, USB, бутучиња, такви, и си пуштаме народна македонска музика. Смиташ дека повеќе ќе заработеш ако одеш во фолк музика? Дали мислиш дека целта ги оправдува средствата? Значи, не гледам јас така во мојот живот, што би било, кога би било, значи, гледам сега, и овдека и што може да се направи од тоа. Иначе дали ќе заработував, не знам. Не знам дали ќе заработував повеќе. Не дека сум задоволен со ова, задоволен сум како беше пред 7-8 години. Тоа беше значи стварно супер. Естрадата живееше, локалите беа полни и сите имавме работа. И пари. Сега се преживува. Искрено, ама мене ми е доволно и тоа. Што те разочарува најмногу од денешната ситуација? Не разочарува се ова што се дешава во држава и општо, мислам, во регионов и сегде. Значи, сите се замараме со работи кои не засегаат, уствари, а не засегаат. Значи, секој што има фамилија ќе се замисли што понатаму, што е ситуација, како да ја решиме. Значи, мора да се замараш. А тоа ме револтира, ме замара, затоа што сакам да имам работа, да пеам и луѓето да уживаат во моето пеење, а не да се замарам секој дневно на Facebook или на било какви портали кои што направил во политиката денес и што треба да се направи, па од сите страни умови доаѓаат, експерти, вака треба, да, вака треба да се прави, онака треба да се прави, значи тоа ме замара. Мислиш дека народот сам си ја прави, си го прави тој вакуум простор или пак можеби немаме доволно простор на медиумите за музика? Медиумите на прво место, значи медиумите, рекламата, advertising space-от е значи на прво место што ја руши македонска естрада. Затоа што се преокупирани со политика. Те прашуваат често зошто не правиш нови песни? Ме прашуваат често, да. Што им одговараш? Но, им одговарам дека ете, во последно и се и правам нови песни. Од 98-ма, за жал, не, имаше само неколку фестивали, што и песните поминаат така релативно. Добро. Во потрага сум по добра песна, иначе.
Много е тешко да се најде добра песна. Тоа сега ве те прашам. Дали постои нека авторска криза во Македонија? Сигурен сум дека постои. И тоа долго некој време. Автор ке рече не е така, но постои. Според мене постои дека има излегува добри песни од време на време. Ама, не викам не, еднаш, ама тоа е значи многу малци. Многу малци за наша естрада да живее и да може да се викне еден пејач да направи концерт, свој личен концерт и на тој концерт да има да речеме 4-5 илјади луѓе. Зошто не можеме да правиме концерти, Џоне? Не знам. Зошто нашите колеги од... комплексно прашање од смисол, дали не ничи над песните, дали... Извинувам, дали правецот од нашиот јужен сосед не магјапса? Мислиш Северен? Да речам, од Северниот, извини. Јужниот не го слушаме многу. Од Србија, од Северниот сосед не магјапса со тој правец, не знам. Најверојатно тоа е тоа. Луѓето се пронаѓаат посебно скршените срца во текстовите од. А ние имаме убави текстови за скршени срца? Епа ете, не знам. Не знам што да кажам. Весела музика. Луѓето сакаат најверојатно кафана, пиење, јадење и да се веселат. А зошто тоа не би можело ние Македон... да го правиме? Ние, македонци ние сме такви по природа, значи што и кажува нашава традиционална македонска музика, све крваво, све тешко. Значи се тешко, значи тежок период сме врвеле, така? Така и останат и сите добри македонски, најдобри македонски староград, стари песни се такви. Од Зајди Зајди, од Јано Морија, значи од кои да ги спомнам се такви, така да мислам дека и самиот дух наш македонски не води да правиме таква музика депресивна и тоа. Како бираш добра песна? Имаш десетина своји хитови кои што се навистина добри. Се осеќа добра песна. Како е осеќаш? Првото слушање кога ќе ми ја презентира композитор, ја осеќам, верувај ми. Научи со текот на времето да бираш добри песни. Не знам, ваља. Веројатно не знам. Не дека тоа што ќе го, значи сум прифаќал и песни што не ти се допаѓале. Не ми се допаѓале, ама мислам дека подсвесно или не знам, сакам дека да мислам дека ќе поминат кај народот и ете не, ама има многу повеќе фактори, значи не е само песната како песна, мелодиска линија, него текстот треба да се погоди, треба аранжмано да се погоди, значи не една песна може аранжмански да се направи на илјада различни начини. Така да целиот склоп е, мислам, не е во едно и не знам, дали не соработуваат доволно или композиторите со аранжерите, со текстописците. Мислам дека се е сведено на ајде колку да помине. Па ќе видиме што потоа. И не, во последно време ништо не ни поминува. Да, сите се суетни, како да кажам, сите. Не мора да се сите во исти кош, но повеќето се суетни ако му кажеш и ова да го смениме. Ти не сега, знаш. Ти не знаеш. Се ова е супер. Добро, така, така. И така. Има песни кои што никогаш, например, претходно од овој аспект не би ги испел, не би ги снимил. Значи, не се кајам никогаш за моите постапки. Тоа е твојот пат. За ништо не се кајам во живото што сум направил, така да не се кајам ништо сум прифатил песни. Топ. Нека што да ни отпееш до крај народно, иако тоа преговор го правиш. Ајде да чуеме она која што е, да речеме, твој фах. Ајде да видиме. Што следи? Soldier of Fortune? Ајде. Ајде, може. Повели. About the way I lived the life of a drizzler, waiting for the day when I take your hand and sing a song that maybe you would say, come lay with me, love me, and I would surely stay. But I feel I'm growing old. And the songs that I have sung echo in the distance like the sound
Many times I've been a traveler, I looked for something new. Days were long and nights were cold, wandering without you. Those days I thought my eyes could say in sandy near. Love lines is confusing, it shows that you're not here. But I feel I'm growing older, and the songs that I have sung echo in the distance like the sound of a wind will go around. Yes, I'll always be soldier of fortune. I'll always be the soldier of fortune. Кое е тоа што најдобро знаеш да го правиш? Иако си уште најавам за фолк. Да гласаме. Може да пуштиме некоја анкета? Јавна? Ајде. Јас мислам дека сепак ќе победи фолкот. Во ова време фолкот победува 100%. Баш да видиме, ме интересира, ајде да пуштиме анкета и да видиме што ќе се. Ти ветувам дека ќе направам такво нешто на нашата фан-пејдж на Facebook, Улица Македонија. Супер. Џоле, долго време си со твојата поубава половина која што се вика Розе. Да. Нема да бидам со приватни ме прашања, немој да бледеш сега. Не, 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 тука нема ништо страшно да те прашам. Слободно прашаме што ти доаѓа на ум. Долго време сте заедно. На некој начин таа беше со тебе од почетокот на твојата активна кариера, зборувам кога веќе стана сериозен пејач со песни, со албуми и така натаму. Колку е важна нејзината поддршка за тебе и за се она што го работиш? Не ги мешаме многу работите дома, искрено, да. Розе, како да кажам, ужива во дружбата со нашите две ќерки. Така да не се замара многу со мојата работа. Поддршка имам во секој случај, кога и да треба, кај да треба да одам, значи немам никакви негодби. Така да тоа е тоа, едноставно си ја терам работата како што мислам и знам. Може би си еден од ретките на нашата естрада кој што има стабилен брак, си има семејство, така? И тоа функционира, затоа што... И повеќе, но ете, јас сум еден од нив. Да, ете. Мислиш дека тоа е многу важно да имаш некој така фамилијарен, некоја фамилијарна хармонија? Мене ми е многу важен и битен душевниот мир. Ага. Значи, така морам така да функционирам, иначе сум... Значи, адреналинот многу брзо ми се крева. И не сакам тоа да биде така, така да мојот живот и мојот со мојата кариера, значи него мешам. И сакам да имам мир поради тоа во моето семејство, во мојата фамилија општо. И тоа е тоа едноставно, така се функционира, докога ќе трае ќе видиме. Имаше шанса никогаш да пробаш да градиш кариера надвор од Македонија, дали си... Имав желба. Аха, добро. Шанса не. Се уште. А се уште, добро, младци, па добро, младци. Да, никако... од судот на младост. Затоа, за озборам за ова што до сега се случуваше, беше на Евровизија 2010 година. Да. Како ти се чинеше тога што приказна таму, Евровизија и се она што се вика Евровизија? Чинам дека кај нас во последно време комплетно се изгуби желбата и еуфоријата околу приказната наречена Евровизија. Ако порано јас барем тргам од себе си, едва го чекавме нели датумот кога ќе биде Евровизија и на вивав медиснаја. Јас одавна не гледано, значи, исто и јас. Што се случи? Зошто се изгуби интересот за такво нешто? Зошто
Па мислам дека и ние како македонци некако спласна целата еуфорија околу Евровизија, околу нашите представници. Затоа што немаме успех до сега, имано, mm-hmm. така да не знам како да го... Што значи да Евровизија? Да, јас не сум... да се изразам. Аха, не сум била на Евровизија. Евровизија значи огромно искуство, mm-hmm. Музичко прво. На таа сцена да бидеше пред се задоволство и да ја представуваш Македонија, значи задоволство да бидеш на таа сцена. Не знам, све е средено таму, значи све е како што треба, све е до минутка. Точно. Точно. Сцената музички издржано, значи со ир мониторинг, сигурно тоа и го има и на балканскиот простор, ама тоа таму е многу професионално. Така да тоа е прво искуството и сатисфакцијата да бидеш на Евровизија. Иначе пред и после тоа се е голем товар. Значи да го издржиш тоа, тој притисок. Јавниот притисок, или медиумскиот? Да, јавниот пред се, медиумскиот притисок. Сите знаеме кој да оди на Евровизија. Можам да кажам 80% негативни критики, 20% позитивни. Така да. И затоа, а ние македонците затоа, сами за себе сме склони за критикување. Да, затоа секој кој дошол од Евровизија има блак пат. Блак пат, не да речем пат, него стагнирање на кариерата, така да тоа е тоа. А иначе јас би отишол пак на Евровизија ако зборам вака. Е, јас најавувам да отидеш пак на Евровизија. Ама што да не. Да, ама значи комплексно е тоа што ќе те прекинеме малку. Ајде, ајде. Да го видиме ова. Скеда моду. Мој ме изгледа и звучи во тоа. Замисли да има... да има многу кои ќе работи на сцена, да изгледа тоа гламурозно, спектакуларно, што ќе биде. Навистина ли е Евровизија само политика? Можно ли е Македонија? Добро, сегде е политика. Македонија е... Како би можела Македонија да влезе во првите пет, да биде... Со добра песна само. Значи сепак е песната пресуда. Јас мислам, моето мислење дека само со добра песна. Е, ако има добар конј за трка, тоа што може да се форсира и од други страни. Значи договориме и од државите, значи постоја тоа. Никој да не се лаже дека секој самостално си ги дава. Одовите, барем Балканов си ги договараат. Добро, како можеше Марија Шерифовича, ве Србија не е некоја голема добра мокна... песна. Добра песна. Значи сепак е песната само. Песна многу добра, извонредна песна и организација во секој случај многу пари, многу пари потрошија Србите тогаш, колку што јас имам слушнато, значи немам видено. Ама песната така, сепак беше. Песната беше пресудна за да можеш да лобираш. Како да кажам, секој би дал минимум 5-6 поени на добра песна, не може да ја прескокне. Точно. Така? 12 поени ќе ги да за тие што се договорени до себе, но може да стигне и до осмица. Така да собирајќи ги гласовите од тие осмици, седмици од скандинавските држави, да речеме, или од други европски држави, и со 12-ките од балканските држави се стига до тете прво, второ, трето место. Зошто нашите композитори не седнат еднаш наменски да напишат евровизиска песна? Ја тоа го имам решено, ама ете, не знам. Многу, многу добри песни излегуваат. Ете така. Надвор од Евровизија, од евровизиска песна. Не знам. Дали ги чуваат композиторите песните добри? Да подобро да ги наплатат. За подобро да ги наплатат. Буквално баш така. Баш така. Те повредували никогаш затоа што јас сум дел од естрадата и дел од филата пејачи? Тоа што може би пејачите секогаш се ставени на маргините, а сите оние кои што заработуваат околу нас се оние кои што работат во позадина. Сепак мислам дека за пејачите најмалку останува од оној колач, што се вика... Што се вика замп? Музички, замп, музички и, колач. И такви, да, е, така. Зошто за нас пејачите секогаш останува најмалце од она што треба да го добиеме? Добро живеат композиторите. Скоро и не останува. Точно. Добро живеат композиторите, добро живеат тие што прават што, видеа. Обштото мнение е дека пејачот може да заработи сам. Како? Од настапи, од продажба на времето, прав муабет на CD-а и касети.
А сега не се продава ништо, затоа што сме си оди онлайн. Настапите се намалени. Настапите се намалени. Е, тоа, од таа причина мислам дека е таа конфигуранција законска поставена, дека пејачот си има бенефит од сето тоа, а композиторот не може да има бенефит, ама композиторите користат од двете страни. Ние им плаќаме и им плаќаме. Ете така. Така, зошто ние пејачите не станавме солидарни нигде, малку? Во светот нигде не се наплаќа песна, ама затоа дебело се наплаќа продукција. Така. А продуцентот не зема пари од како на пример во нашиот случај ЗАМ. Затоа композиторот зема пари, а композиторот не ја наплаќа песната. Значи све си е тоа средено кај нас. И затоа сеќи им апелираме на новинарите да не прашуваат зошто не правиме песни, зошто македонската музика се спушти на некое ниво. Значи јас што... кога имав еве се прост, еве ки невидливо. Прост пример ќе ти кажам, за мене лично од моето искуство, кога имаше многу пари од настапи и од изведувања, имаше стварно доста пари. Сега за кого што е значи тоа релативно да, доста, за мене беше, за мене беше топ. Така јас не бирав кому ќе му ги давам, само барав добра песна и тоа барав едно десетина песни кои што ги платив дебело, од кои се надевав дека една или две ќе станат хитови, затоа што тие две песни што ќе станат хитови ќе имам фидбек од настапите, значи ќе има повеќе настапи и така. А сега не можеш со една песна да се основниш и да речеш еве плаќам песнава. И сигурен сум дека ќе стане хит и дека ќе можам да си ги наплатам парите. Не може да знаеш, дали ќе биде хит или не. Али од 10 што се на албумот, една сигурно ќе биде хит. Значи. Жал ти е што некое непишано правило дека една или две стануваат хит. Да, па од 10 веројатно сте една да излезе хит, така? Е голема. Сега со една песна не можеш да знаеш. Така да не можеш да се дрзнеш на пример да ја платиш 2-3000 евра песна, па и никому ништо после. Така да ги фрлиш парите. Така е, сега ќе се размислиш баш онака длабоко дали треба да го направиш тој да го вложиш. Се сеќаваш кога последен пат си бил на промоција на CD на песна? Има. Значи, да, само јас сум сега во Охрид и редко доаѓам на такви настани, но има, се дешаваат, мислам дека има промоција. Јас па мислам поинаку. Посебно од овие субвенцијски песни. Си прават промоција. Јас имам доста субвенцијски песни. Има 3-4 што не си излезени. Така да можно е да се деси... Епа, немој така да збориш сега за ЗАМ. Държава не ти помогна. Држава помогна. Значи, немам против. Јас се шегувам. Не правиме муабет дека имам против некој. Не е битно. Јас сум на твоја страна. Обшто правиме муабет. И така да се размислувам да направам еден албум. Со песни кои што не се ставени на албум од 2008 навака, пошто последниот тоаш ми го издадов. Од 2008 навака сите песни што не се ставени на албум и овие субвенцијски нови, да ги ставам на едно. CD и тоа да направиш, па да не викнеш на промоција. Здравје Боже, ќе видиме, размислувам. Добро. Е сега интересни проекти работеше и со Македонската филхармонија. Нели? Така, да. Имаш... Тоа беа обшти проекти, како Василичарски концерт. Има и други настани што не се сеќам кој повод беа. Мислам дека беа посвети на Тоше Проевски, на последниот албум. Да, имаше неколку песни таму. Да. Ти се допаѓаат... Македонски изворни песни. Би направил никогаш некој амплакт концерт баш таков? Баш она да биде филхармонија, да има толку значи, многу сцена. Кога би давале условите да се направи такво нешто, јас значи спремен условите сум за работа. Условите се пари? Не, па и пари и услови, општо услови за тоа да се услови. Направи. И физички услови, пред се и парите, нормално. Значи, треба се голема организација, треба да застане некој позади тебе, треба многу музичари, треба пробитие. Музичарите треба да се платат, никој не доаѓа за лепе очи, што би се рекло. Така да јас сум спремен во секое време, значи малтене 24/7 да се занимавам со музикава. Расположение кај мене постои, но викам условите ако све се направи вака, тогаш сите куцки да се склопат и ѕвездиве да се наместат. Ѕвездиве ние си ги местиме. Мислиш дека кај нас во Македонија помалку за кога станува збор за шоу бизнис генерално зборувам? Импровизираме понекогаш, дури ако и можеме да имаме финансии за да вложиме во нешто, сепак си го имаме оној малку синдром,
Ебе, може ова да помине и вак. Да, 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 да. Патиме ли малце од тие? Да, да, секако, секако. Од тој синдром. Зошто една Србија што... може да вложува толку немаме, многу? Немаме сигурност дека ќе има, дека ќе ни се врати тоа. Пак го направивме исто. Ама добро, ако не вложиш, како ќе се врати? Како би можело да се врати ако не вложиш? Ние сакаме, мислам, дека да вложуваме малку половично. Па и така тераме. Ете, така тера нашата естрада. Mm-hmm. Тоа е тоа, Македонија. И затоа сме до тука. Па добро се, ајде не мора да се жалиме цело време. Ајде да не се жалиме, управо си. Добро, јас сакам да ја чуеме онаа композиција која што ја изведе со Македонската филхармонија, која што се вика Етен, народна е, учиме Мајко Кареме. Супер, супер, нема проблем. Звучи многу убаво, многу истомокно. Така. Колку музичари има тука на сцена, Джуле? Не знам. Многу се. 50 на сигурно, 40-50. Учиме Мајко Карајме, како да ја земам Лилјана. Ми направил некоја седа со македонски староградски песни или стари македонски? Да, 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 може и тоа да се деси сега. Само со нови анжмани, мислам. Лилјана. Како македонско девојче на Каролина, нешто слично може да се деси, да. Ке видиме. Ке биде некоја преработка или пак нешто што... Преработки претежно ке бидат. Аха. Јас иначе имам и испеано македонска народна песна, не е издадена уште. А твоја? Дует со Наум Петрески. На висти, да? Да. Добро. Дует со Наум Петрески под повод... За едно пиво се, не знам дали можам да го, да го, да го кажам кој е. Аха, добро, можеш слободно да го кажеш, ние не си. Староградско пиво, добро. И се планираше и песна, која е веќе снимана, и спот, и да оди од дел од песната, како рекламен спот за тоа пиво. Аха. И дел од текстот има, така, посветено на пивото, така да по тој повод беше снимана песната, ама зошто и не е издадена уште, и зошто не се снима спот, не знам. Така да, може би некој ќе излезе. Баш как... она кафанска, убава. Реков, јас ќе се свртиш ти, пак ја дојдеш на моето. Джуле, кога би настапувал повторно на Евровизија, каква песна би направил овој пат? Би избирал многу. Темелно би избирал песна за Евровизија. Не само една дадена, па и да пробаме со ова, него би барал, би бил потрага по добра песна. Би бил малце по-критичен, по-суров во однос на изборот? Многу, многу. А мислам дека, мислам, на некој начин сигурен сум дека можам да одберам добра песна која би поминала добро на Евровизија. Која песна од македонската забавна музика која што до сега е направена ти е криво што ти не си ја испеал? Имаш некоја таква песна? Еве сега, ми се деси, еве Роберт нека слушне. Аха, добро. Последно кога бев кај него, или не последно, току пред неколку наврати, дај песна му викам пушти. Аха. Ајде вика, седи. И пушташе неколку песни кои што, ете, не ме остадоја рамнодушен, но не ме погодија од прво слушање, како што ме погоди Збогум најмила. Или Мој пријателе, или Цвете и расцвете, или никогаш доста тие песни. Прва знаев дека ќе биде си тој. Ќе упалат. И ми ја пушта последно, чекај, вика, уште една ќе ти пушта. Последно ми ја пушта на Тамара, најновата. Еден ден ке... Тажна љубов, среќна песна, добро. Среќна песна. Е, викам му, Роберт, па ова е песната за мене, вика. Добро. Е, вика, не е за тебе. А тоа само малку да те подлаже. Е, така. Не, викам, стварно страшна песна. Мислам дека тој ја изведуваше на таа демо снимка. Викам, човече, ова е песната за мене. Сад да не покажам со прст како ми направи, не е, вика, за тебе. Шипинг е за тебе, вика. Аха, и така да, ете, таа песна... Ти е криво што не е криво, криво. Добро, таво на воднеќи. Сум ја слушнал пред, значи, сум се понадевал дека ќе... Ја имам јас, ама не смеем. И ретко, пак ќе кажам, ретко, единствено во последниве неколку години ретко да слушам добра песна. Добро. Ајде сега да тргнеме од музикава. Добро, се надевам дека во многу скоро време ќе имаш некој голем хит како Збогум најмила и нешто слично. И нели млад си, рано е уште. Уште имаш време за освојување на...
А, добро, колку? Пошто жени 39. Не се 39, да. До 40-ка. Имаме време. Имаш време. Шеташ ли низ улица Македонија во Скопје? Имаш ли некое своје омилено место по лека Цвекенцево да не ли падне? Па не, не шетам многу на сета низ Скопје. Кога доаѓам, или завршам работа, или по некоја кафана се седнува, или си одам назад. Така да не шетам низ Скопје. Во Охрид темпото на живот е малку поразлично. Таму кој имате тоа преубаво езеро, имате мир, имате тишина, имате природа. Кај нас во Скопје многу брзо се живе. Да. И нема многу простор за онака уживање во природа. Може би тоа беше причината што ни избега од Скопје? Не, причината беше што две години со моето прво девојче, со Анастасија, пробавме да живееме во Скопје, но смогот и све остало во Скопје не предомисли да се вратиме во Скопје. Две години живеевме, но мислам дека при тоа што го имаме во Охрид, не би го направил тоа на своето дете, да ја одберам, да го одберам Скопје место Охрид. А функционирањето е, не знам како да кажам, има хендикеп тоа што се во Охрид, но се функционира некако. Може би било, ќе беше подобро да бевме во Скопје, ама тоа е тоа. Би можел ли да живееш некаде надвор? Жртвата да ја правам без она... Ајде, мала е Македонија, Охрид за сат и после така, стига. Да. Би живеел некаде надвор од Македонија? Би можел да се прилагодиш на некој... Да, би живеел, како ли. Би живеел Америка, да речеме, пошто бев. Аха, добро. Прошлата година, овој период, бев во Америка. Два месеци... Джабе не се рекло земја на соништата и на можностите, така да Америка има многу можности за работа. И Австралија во Сиднеј, исто омилено место, сум бил два пати. Сиднеј е многу поубаво од сегде во светов, но за заработување дефинитивно Америка. Добро, значи тоа не е исклучено како можност? Не е исклучено, не. Може да се заминиме. Добро. Ајде сега, имаш своја омилено место во Охрид? Или сите омилено во Охрид? Како да кажам, сега ми е убаво да седнам, се знам со сите луѓе, со сите менеджери и газди на локали, така да не можам да издвам се, не благодарно би било, но... Не, мислев на локал, мислев на некое место, природа. Ке го издвам Свети Наум и Љубаништа, пошто таму сум порастен и во Свети Наум е, стварно се осекам убаво, релаксиран. Джуле, има нешто што те прави среќен во последно време, ама баш онака, кога си нај... нервозен и најнапнат, нешто што ти причинува огромно задоволство. Не се нервирам, значи... Ба, изгледаш дека не се нервираш, како да ти речам? Редко се нервирам, не сум напнат. А може ли некој нешто да ти изнервирам? Така си ги поставам така работите да не ме напнуваат. Така да... Најубаво ми е и најмногу време посветувам дома. Со малите, значи... така безгрижни. И за тоа ми прија нивната енергија и јас се чувствувам таков. Ај потсетиме Анастасија беа и Михаела. Михаела, значи Анастасија има 8 и 4. И 4. Михаела 4. Сигурно ти е преубаво со три жени дома. Некогаш знае да биде напнато. Чекај малку рано ти, 8 и 4 имаш време доека немаш право на глас. Немаш баш право на глас, ама мислам дека ти знаеш да најдеш компромис. Си наоѓаме све што треба. Добро, Джуле, драго ми е што ми беше на гости. Задоволството е, се надевам во страна. Јас сум емисијата Улица Македонија. Прекрасно си поминав, многу релаксиран разговор. Да ти честитам, браво. Ти благодарам. Се чувствував како супер, дома? Како дома баш. Не знам дали е затоа што се знаеме долго време или... Или па, стварно разговорот беше таков? Може би затоа што се знаеме, јас напоменав и на почетокот, јас па почнував, Джуле веќе беше пејач, а јас бев една... 2005 година? 2003 година. Трета? Трета година. Не, нашата заедничка песна, 2005-та. 2003-та. Стара добра боса нова, пеевме на Будванскиот фестивал. 2003-та, да, во правост. 2003-та година, јас бев многу мала, Джуле беше веќе... Јас бев... Пејач. Знаеш како бевме таму, значи ми беше гајле за себе. Како и секогаш, но драго ми е што имам такво едно животно искуство. Ајте, молам позади тебе да го напишеш своето животно мото. Немој се такви работи да ми правиш. Ама сега сите направија, па мораш и ти, а не таму. Не, тоа не е на постерот, не ти даваме да пишуваш. Тука позади.
Добро, ќе напишем после. Аха, ама сега треба да напишеш. Сега не знам дали ќе ми текне нешто добро. Па, подпиши се. Каде? Ете, тука можеш да се подпишеш на... А, на ова долу, добро. Не мораш на тоа доле, а можеш на тоа средина. Ова, викам, каде се ова ќе го расипам? Нема да го расипеш, ние гледаш, ностоп ставаме нови, затоа што имаме доста гости. Че да видам напиши, да украдам нешто, чекај. Напиши, не сака Джоко Таневски. Че да украдам нешто. Без крадење. Без крадење? Без препишување, за препишување брка од школа, знаеш. Мислам од час. И подпис? И подпис, да. Ево, браво. Драги мои, ова беше новото издание на Улица Македонија. Пишувајте на нашиот фан-пејдж на Facebook, Улица Македонија. Ке се потрудиме се и оно што ќе ни го предложите да го исполниме и да се поправиме таму каде што може би правиме грешка. Ова беше изданието заедно со Ѓоко Таневски и за крај добар стар македонски блуз. Ве сакам, чао. Сакам ја снежно да ми шепотиш, да гориш и пееш по моите допири. Во сонот ме гониш со темни магии, твоите раце, мои златни окови. Себе раѓам под вино музика. Жица по жица во крв се претвора. Со тебе пеам до соза тагува. Тебе гитаро што те прегрна. Гитара моя, ти си гитара моя, ти си гитара, без престан да свирам, само ми пара, секоја тага моја ја знаеш, и секоја со за моја ја примаш, и секоја болка ти со мене траеш. Јас тебе те пеам, ти мене ме има. Thank you.